Инфекцијата на синусите може да се случи не само во зима, туку и во пролет, како и во текот на летото. Но најнепријатен и најнеподнослив овој проблем може да биде токму во периодот што останува до првиот ден на пролетта. Синузитис, еквивалентно на болно чувство што не тера да го мразиме животот најмалку еднаш годишно. Но и за ова има народен лек кој ќе ни го олесни периодот со воспалените синуси. Овој рецепт ќе стави крај на тешкото дишење и непреспаните ноќи. Потребни состојки: чаша вода за пиење, една половина, јаболков оцет, по можност природен, една четвртина чаша, мед, две до три супени лажици, црвени лути пиперчиња, измелени, едно мало лажиче, сок од еден лимон. Начин на подготовка. Водата треба да дојде до точка на вриење, потоа се додава јаболковиот оцет, па мелените црвени пиперчиња. Тргнете го од оган напитокот и оставете го да се олади. Потоа додадете го медот и сокот од лимон. Од оваа огнена смеса се пие по мали голтки. Не се пие одеднаш, а подготвената доза е за цел ден. Ако имате проблеми со луто, може да ставите и помалку лута пиперка или пак да ја заменете со двојна количина ѓумбир, и тоа две лажички. Конзумирајте го овој домашен лек додека не почувствувате подобрување. Гарантирано, лесното дишење ќе настапи многу побрзо од очекуваното.